Почитувани гледачи, добар ден и добродојдовте во уште едно наше онлайн издание преку Skype, каде што секој ден да разговараме или со нашите јавни личности. Денеска мора да разговараме на интернет, инаку да ни беше во Скопје сигурно ќе му направивме некој интервју од дистанца. Станува збор за нашиот Ѓоко Таневски, со кој што се немам исто така многу долго видено, ама сега и оправдано. Ѓоко, така е, ова онлайн издание. Да. Здраво, здраво на сите, здраво на сите што не гледат, што не пратат, здраво до тебе, здрава жива, така, све е окей. Се е супер со мене, со тебе како е? И Охрите супер, и со нас е добро, фамилија супер, и така, уживаме. Јоко, сега ние зборевме, нели, пред да се, да се вклучиме, дека, јас предпоставував дека, нели, сега сите годинава ќе дојдеме во Охрид на одмор, какви се твоите предвидувања, затоа што одмори најверојатно нема да има. Па, јас ако почнем со моите предвидувања, обично контра е. Значи, не знам баш да предвидувам што што треба. Али ако е така, мислам дека ќе има, пошто не мислам дека нема да има некоја сезона. Дај Боже да грешам. Така да ќе видим, оставаме на времето. Мислам, овие денови се малце така шкакливи со врнени со така. Али телефонот кажува дека за 2-3 дена ќе се стабилизира времето и мислам дека нема каде да сиде. Тој што си има Охрид, Станче или нешто такво, ќе си дојде секако. Нормално. И ако нема нови рестрикции, ќе биде интересно, ќе биде убаво. Што мислиш сега? Ево, овие денови некако, нели, го најавува, оној втор бранд што го најавуваа за во септември, некако дојдат тек сега, на големо изненадување наше. Те загрижуваат ли бројки? Мислам, реално, сите сме загрижени од секој тоа што го слушали. Истинно, да. Кого не би го загрижили, мислам. Имаше едно време, колку, 5-6, па 15, па почна да чува пак. Мислам дека сето тоа недисциплина и непочитување на мерките. Така да во Охрид не имавме ние многу заборени, така и овие денови нема. Мислам дека нема ич. Така да Охрид е стабилно и повелете каде оде да се чувствувате сигурно. Да, а кажи ми што мислиш за тоа, затоа што да, велиме дека не ги почитуваме мерките. Каде е само свеста на луѓето, затоа што, нели, сега не можеш ти да знаеш кој има корона, кој нема реално, ама нели, оно кој што го викаме, да се држиме дистанца, раце да се миеме, некако како да потврливме во... И јас, ево, зборувам за мене и за мојата фамилија, ние искрено, не знам, се плашиме, може да кажем дека се плашиме и држиме дистанца. И да сме без маска, без заштитна опрема, пак се држи некоја дистанца. Едноставно, сикаш зашто, ако има, зашто да фатам, така? Да. Некојаш, во некој момент и се размислува дека, абе, нема врска каква корона, какви такви. Има и такви, реални. Има и моменти, јас која ќе речам така, но кога ќе видиш дека има заболени, која ќе се среднеш со некој што има искуство, со некој доктор и пријатели. Така, вика, значи, работата не е за шегување. Така, да се треба да се вардим, треба да се пази. Да. Најмногу загрижува да фактот што не сме дисциплинирани како народ. Еве гледаш другите земји веќе полека почнаа да се вадат од кризата, ние тек сега уште повеќе навлегуваме. По 100 дневно имаме заболени што тоа. Не знам. Мислам, немам коментар, што и да се каже, излишно е така да ете. Нека решава владата некој начин, нека најде. Треба да се дојде под контрола, мислам. Не знам како. Еве, јас имам родител, мајка ми доживе и таа е уплашена, и јас сум за неја уплашен, така да има некој, па ќе се сретнеш на продавница, постар човек, ни маска, ни джава, каква маска, вика, какви корони, вика, така, ништо не постои, све е завера, се, така да не може да се разбереш со нив. Да. И не знам што да кажа. Искрено. Не, не е фер, знаеш, сега вика, ние 3 месеци дома седиме затворени, а некои луѓе, да, не веруваат во тоа и се тераат слободно. Така е, така е. Ете, со сопругата баш коментиравме Охрид. Шо го чепкаат Охрид, дека го пуштат, пошто, нели, нема. Да. Ама па, не знам, кој ќе дојде од страна и ќе, знаеш, ќе направи белја и така. Во секој случај, мене единствено што ме загрижува е што ние, музичарите, последни ќе почнеме да работиме. Да. Нели, ги пуштија локалите, кафичите, терасите, односно. Така да, и тоа не знам колку е
правило колку е безбедно, значи тие мерки да се одржуваат расстојание, мислам дека не е некоја заштита, така да едноставно јас викам Господа, тој тоа е. Да се чуваме е здравје. Сега е, така. Не, сега е здравје, тоа најважно. Не е вика она клише само здравје. Сега на вистина така. Само здравје ни треба. Да, да. Да, кажи ми време во Огрид како е, атмосферата каква е, да вие немате нешто многу заболени, као по-безбедни сте, за разлика од атмосферата, да ти кажам право, додека се беше полицијскиот час, седеме дома, најше интересно е додека интересно. Аха, после досадува. Со моите керки, ке изгледаме некој филм, ке, знаеш, ке поиграме карти, анимација било каква да направиш, да, пошто да не седат ностоп на телефон и на компјутер. Но и тоа веќе изгледа, разбираш, мислам, не може веќе што да правиме. Па сега малце времето се разуба и нешто по двор, кој си има двор, кој нема двор. Вие имате двор во куќа? Не знам што прават луѓето. Ние ќе чачниме нешто по двор, така ќе изедеш, ќе се напиеш, па макар и со по некој комшија така на дистанца, морам да кажам. Се пиеме по некој пивце и така. Значи, муабет, али во принцип е банално, досадно. Да, да. Посебно за музичарите, вака, ја сите што сум ги снимала од вашата фела, сите се жалат за тоа што да, вие најпоследни ке почнете со работа и вашата работа е... Мислам, разочарувачко е тоа што се случува, вие сте најпогодени, нема песни, мислам, дека нема до Скопје... настапи. Да, мислам дека во Скопје проба, така, after work или нешто. Ти нешто, ама... Како го повина, не знам. Не може тоа тоа. Какви последици има, не знам. Успешен обид. Не си паметен, никој не е паметен да каже како треба, како ќе биде или не знам. Стаме да видиме да каже времето. Така. Кој би рекол дека 2020 ќе се појави некој вирус кој што ќе се вика корона и кој што ќе затвори сите дома и ќе на буквално ќе на заклуч и ништо нема да функционира. Па види, ако читал некој Баба Ванја или Нострадамус, си очекувал ваше нешто. Знаеш што, ние се шегуваме дека дневни 2019 и кога влеговме во 2020 си имавме огромни очекувања. Оваа година ќе биде најубавата во нашите живи. И мислам дека ја улочихме. Вистина, 2020 да не беше короната, ќе беше нај... Мислам, да. Супер ина ќе беше. Ја урочихме. Да, да. Сите толку се надевавме, ова ќе правиме. Да е поклюка, не? Може да ќе знаме. Е, се надевам 2021 ќе ја заборавиме 2020 и нема ни да спомнеме за неа. Не, јас мислам дека кога ќе заврши ова, мислам дека сите ќе решете и ќе се сеќаваме многу малце. Знаеш, текнува тоа 2020 кога имаше корона, нигде да. Бувавме. А мислам дека ќе се заборави брзо ќе се заборави, пошто секој едва и чека да се врати во нормална и да проложи со своите обврски и така. Економијата сега што ќе каже, ќе видиме, кој како ќе поминува, не знам, а и има доста што, значи има доста страници еве на Facebook да кажеме, што читаме цело време фамилија со неколку течиња нема да јадат и така има разни организации кои помагаат. Јас гледам што можам да се најдам било како дали финансиски или физички да помогнам некако. Така да не знам, се такви фамилии се повеќе и повеќе. Се надевам дека ќе заврши цела работа и ќе се врати во нормала, барем дечињата да не се засегнати од цела ситуација. Еве, не се засегнати, кажам од корона, ама се засегнати економски. Така. Да, ба и децава на школа не идат, па дома, па сеа родителите им се, родители им се наставници, и тоа е да. Компликација да. Плюс. Да. Е, вас дома како е, децава како се? Децава супер, си учат, нели онлайн часови држат, јасно, не одам на работа, жена ми исто така. Дома сме со нив. Нас не е интересно, искрено. Јас ми пред корона, нели, свирехме. Тук и чекаме свирки од понеделник до петок недела, до петок слободен. Така да мене некако... Та корона, а не корона. Исто ми се фаќа. Секако со дома...
Каква е ситуацијата по кафичите, за тоа што не ги пуштија кафичите? Еве сега јас во Скопје, не горе-доле се движам да се е тоа на дистанца, но имав чувство како луѓето да едва и чека да одат на кафе, да седна, да, да се вратат. Кажам право, не сум излезен. Не, колку 3 дена има кај што се пуштени? Па да, 3-4 дена нешто така. Не сум излезен, не сум отиден во кафичи. Искрено не сум отиден и не знам како е, ма со контакт со пријатели, мислам дека Охрид не е баш како што треба. Дали луѓето се плашат, дали чекаат да видат кои ќе се мерките, кои неш испитуваат уште за да се наполни. Мислам дека нема, не е како Скопје. Не е како Скопје. Знам дека Скопје социјалните мрежи имаше дека и журки, и кршување на маси, и ти такви работи. Не знам никакви искрено. Не можам да го разберам. Види, психологија. Едноставно, еве, заврши ова. Ајде се, да удри бригу на веселје, шо ви кажа. Е, баш така, како ви кажа. Не знам. И оправдано, и неоправдано. И си бара душата малце да се опуштиш. И... Јасно е. Не знам. Не можеме да судиме, нели? Секој од своја гледна точка го доживува ова. И јас може еден гледам на еден начин, ти гледаш на друг. Секој различно го доживува. Шо да кажам? Не. Значи, не се ни трудам да судам некого, но глобално треба да се разреши цела работа, затоа што го имаме, присутно е корона. Дека е проблем и факт дека е смртоносна, значи, сето тоа го гледам. Кој ќе го стигне, како ќе помине, само Господ знае. Така да, мислам, треба да се доведе во ред цела ситуација, затоа што има еве држави кои што немаат ниту еден заболен. Така да, значи може да се доведе во ред. Е сега наше како ќе размислуваме и како ќе тераме на тоа. Да пазиме, не сме дисциплинирани. Ето овие бројки се од вакви дружби лево десно од гледам сите муавети се во врска со ова. Значи ништо друго муавет не се прави. Па колку има за денес? Да. Кога и колку има заболени денес толку? Леле, кај се, шо се? Епа, па тие таму кој знае шо прават, тие таму. Мислам, тоа е моја веза. Жаве, ние од нама са не можеме ништо. Треба властите и тие што се должени за тоа да си решават проблем. Да, ми не достигаат другите муавети, например, да се дојдеш кај нас во студио, па да се збориме нов албум, нова песна, па настап, каде... Епа, да, коронава ме пресече, искрено, планирав, може би ќе беше издаен албумот, работевме со Никола Пицевски заедно, излезе на песна, текстот е мој, една љубов имам, музиката на Николче, љубав помина, така во некој нов стил, мислам, не е нешто вау, али така нешто етно што за мене е ново. Така да ќе видиме, мисля, има уште една песна, се работи, само чекаме да заврши работа, да што не ли треба и да се плати нека. Како ќе се вајга песна? Ајде, ќе биде да бидеме оптимисти, па нема да трае вечно да му се снелиде овој вирус. Ќе видиме. Ја се надевам. Дај Боже, да се вратиме што побрагу на старите животи, да се збориме за работи, што да, нема никаква врска ни се. Викавме дека и до април ќе заврши цела работа, мајке, јас нема, ама е, тука е, така да не знам што ќе биде. Леле, само што ќе помислам на вирусов, нешто ме боли, така да чекај да смедим, тема се нешто глава ме боли. Повеќе и на психа, јас мислам. А, нормално? Нормално. Па на почетокот како беше глава ќе те заболи, не дај Боже. Не дај Боже глава, па да се искашлаш, да се искива. Корона, одма корона. Сигурно, одма. Не, јас и кога ќе се има моменти така кои ќе се осетиш, но едноставно ќе си пуштам музика, ќе си се олабавам и музиката ми прави да ти кажам право многу да ми убава. Така да си се враќам одма. Да, јако продолжуваме понатаму, кажу ми кажа дека сте сите по дома живи, здрави, атмосферата во Охрид се надевам дека е малку порастарена како што е овде во Скопје, овде сме сите малку повеќе под стрес, но се надевам дека ќе се смири ситуацијата, дека ќе се среди, како што кажав јас, да се бидеме ние свесни како сами да се заштитиме
Некако од кога го пуштија полицискиот час, гледам дека сите сме на двор, не знам сега ни Охрид, има ли повеќе раздвижува полиција? И тоа со полицискиот час, маце, мене цело време беше дискутабилно. До 4 полициски час, пред 4 часот, сите преполни, значи гужва многу и после тоа никој ништо. Значи, не знам, јас мислам дека не требаше да има полициски час. Али во секој случај, окей, помина тоа. Така да се надевам дека нема да се врати. Порастеретено е кога не е полициски час, барем во маркетите. Барем во маркетите. Да, пошто... не се помина толку гужва како на почетокот. Така. На почетокот беше... Тоа со тоалетната хартија беше, мислам, не знам што. И со брашното. И со брашното. Рафтови кај што имаше тоалетно и брашно, нема. Толку спасите домакинки станат на дома си да месат. Така, ама не знам што ќе прави, со тоалетна хартија. Не знам ни јас. А кажи ми, ја те прашам сега, што сме веќе кај брашното. Сите удрихме некако на суплементи, вие со исхраната, како сте? Требаше, нели, са сите по-здраво да јадеме, мислам, се уште треба, тоа цело време се збори. Обрнавте малку внимание на тоа. Дома сме се готви, значи, јас и сакам и манджи и деца да јадат све, така да интересно е, али во секој случај моја ведот е што ќе јадеме утре. Значи, што ќе вечераме, после вечерата утре, што ќе јадеме, што ќе имаме за ручек. И така, само за готвење се поема. Жена ти од кујна не излегува 100%. Само абе, не се... врзана е за кујна, не знаеш. Види, ти го опиш ли? Не може да се пожалам, значи, има во секој време све убаво, тазе, манджичка, салатичка, обовезно и така. А по една ракијичка со салатката? Не. Искрено, не. Не знам зошто, ама дома немаме таква навика по една ракичка, пошто вајде за тоа што една е малце. Така да, не. После тоа може со, ако ти, како што кажа, во двор, ако седиме со комши, да се допокупаме, се и тоа. Или ние се отепавме тука од ракија пиење, лук, кромит и ракија. Тоа беше денја ноќе. Нема од кога да се пазиш, има каде да одиш, може лукче да си касниш во секој време. Тоа вчера, баш бевме на гости ги ни пријатели, а за ручек, викам, Рози ми се јаде малце лукче, тига, право? Излук и си каснав и после тоа си кажа, како ќе одиме на гости ние? Како? Ке си кажеш, ке си најавиш од врата, да знаете, имаме јаден лук, сега тоа е. Не, нормална работа е, не се сакире. Сите јадаме лук сега. Окей, Дјоко, фала те многу за овој разговор сега, вака ти во Охрид, ние во Скопје, те чекаме во Скопје, еви ние која ќе го отвориме студиото да почнеме, нели, нормално да функционираме, на сите не недостига тоа, па, нели, да се видиме, да збориме за музика, за настав, за концерт, за албум. Здравје Боже, прво ве чекам јас сите во Охрид. Покрај езеро да пиеме по едно кафе или по нешто друго и ќе се договараме понатаму во Скопје. Супер, да, фала многу уште еднаш. Фала ти тебе што ти текна да го направиме овој разговор и ги поздравам сите што ме пратат, што ме гледат. Да, токму така. Поздрави сите по дома, фамилијата, да сте живи и здрави, да се чувате и здравје, да се видиме многу наскоро. Се најубаво, чувајте се. Поздрав, чао, чао.